Поздрав, фамилија, јас сум Никикс. Не, не е кликбејт, не се исклучувајте. Но денеска што правиме? Правиме story time и успут, значи, ќе ви кажувам и ќе гледате снимки како се одвиваше роден денот на Ставре. Вака, значи, одма да почнеме, да не мислите, значи, како кликбејт, ова, она, вака, така. Значи, што беше цела финта? Ние му направивме сапрајз, сапрајз му направивме, значи, грмеше сапрајзот. Вака, значи, стануваме сабајле, нормално, ко нормални луѓе, бар јас мислам дека сум нормален, пишите долу во коментар. Ко нормални луѓе стануваме и појдовме да се ишишаме, како што гледате по мене, значи, одиме да се ишишаме, кај 10 уствари беше сатот, ко одевме да се шишаме, а требаше да сме станати уште во 8, ама еден од нас нон-стоп касни, мада не е тоа битно, значи. И одиме кај 10 да се ишишаме, до кај 11 и пол завршивме. Ставре од 11 и пол, значи, одиме како во слаткарница, што знам, слаткарница ќе ја наречам, и одиме као сега Ставре да си го закажи роден ден нов, 16.12.2019. И кажувајте сега колку души ќе му иде, толку, колку све. Знаете како си оди таа процедура да закажи нешто? Се беше кул, додека јас не му кажав као, брат, може не ќе можам, затоа што треба и со тато да одам до Струга. И сериозно, некој пат одам сериозно до Струга и се враќаме после сат и пол, два, што знам јас. Ама ова му изгледаше као, еј, се заебавам, сериозно. И јас му викам, не, брат, не се заебавам, јас сериозно ќе одам Струга. А ова беше намерно, колку за да го изненадам после на роден денот. А нормално и ќе видите снимки. Одам после тоа на школа, значи, си одиме све на школа, после тоа закажување цело, едно, друг, цел пат, нормално. И што се дешава? Јас се најдувам со негови другарчина, што се договорив пред тоа као да му направиме изненадување. Изненадувањето беше као не ојме, после, значи, и, вау, какво изненадување. После тоа, значи, да му купиме торта, као да му ја носиме на пола роден ден, да речам. Одиме после школа, од петти час, значи, јас се пуштив од петти час, другарчинава си имаја 5 часа, така да, едно друго. И попат сега го, значи, се договараме све едно друго, а попат го најдуваме Ставре. Сега Ставре си мислиме надолу со нас ќе иде на кај чаршијава, а нема сега ние што да измислиме навака. И јас му викам као, ај бе, Ставре, као, кога ќе идеш едно друго, ова, она, се поздравуваме. Јас, брат, ќе одам на постојка, демек, да, значи, да ме пречека тато да ме земе за Струга. А тој знаев дека нема да идат надолу, ама си имав таква некоја претпоставка. И тој ми вика, ајде сега си одам дома, едно друго, ако можеш после дојди ми, вика. И, значи, поверуј во тоа, значи, 100% поверуј во тоа. И што се дешава, одиме сега да купиме торта. И првата торта што ја најдовме, искрено, таа ја купивме, затоа што искрено сите си дадовме еднакво пари, толку имавме, толку најдовме, толку зедовме, мада мислам дека беше све кул. Мене ми ѕвонит, јас не му кревам. На другарчево му ѕвонит, другарчево друго, значи, што ќе видите и негово влог, значи, убиство, дете, искрено, мене, ако ми се свиѓат и вас женски, ќе ви се свиѓат. Значи, бевме као типот на другарчево му креват на телефон и викат као типот на, еј, не можам да, немојме демек да дојме со другово другарче, затоа што бевме тројца, као немојме да дојме со другово другарче, затоа што едноставно, значи, немојме да дојме со другово другарче, затоа што немаме превоз, значи, немаме повеќе пари, му викат. И овој Ставре, значи, толку се изнервира тогаш, затоа што таму им рекол као ќе дојдете едно пет-шест души, затоа, значи, искрено, кој слави после 11-ти роден ден, кој слави после до 18? Пет-шест души, добро, и од тие пет-шест души само двајца беа дојдени на роден денот во тој момент, а ние уште тројца, четворица, уште тројца уствари, што требаше да појме, не бевме ние појдени. И тој се изнервирал и успат мене, како што ми кажува Кикстер, значи, беа Кристијан и уште едно друго другарче што нема да го видите во влогов. Значи, после 5 минути од кога му го кажавме ова, одиме, значи, 7:15 може да фати искрено. 7:15, одиме таму со тортата в рака. И јас као, а, реши, Ставре, значи, ќе имате видео. Реши, Ставрета. Не знаеме ништо е. Чекај, нормално, матуле. Еден, два, три, четири, пет, шест, седум, осум, девет, 10, 16, таман. Ставре. Дајте, Саша, да го одложи роден ден, па заради. Сериозно? Да. Тоа не е јутубер, па. Добро, што ќе кажеш, брато? Треба да речеш фала до Марко. Марко. Јас се го снајдам. Не бе, работа. За тебе одложувам све. Са ти рачуни. Што викате? Можете на интервју? Топ сте. Ако ве снимам? Ама и друга матетка да рече топ. Што е? Ко нас добро треба тоа. Леле, брат. Леле, ме срами, Ставрус. Браво, срце, ова. Еј, што ми е, бе? Како се муче. А, хо, са е ова петкава. Леле, колку јас зборувам. Искуство, сеќај. Јутубер. Смејте се. А бе, колку сакате, подебел или послаб? Послаб. Јас сакам подебел. Дебело по него. Ставам овде прасе? Може. Или Нема да ми се слуша. Е, ама женски ќе ти пишат многу, ако те видат тебе. Мене згоден, мене ако ми изгледаш згоден, уживај. Ќе ги јутуберов. Не се бустај со мене. Јутуберов. Смејте се. Ба док кажеш што ќе изјавиш ти за тортава, кажи, тортава ние ја купивме, 10 плюс рече. Екстра. Екстра? Немам збора. Шо веќе екстерн? Да ти залетни, дај Боже. Океј, после тоа, од кога седнавме, значи, тука каснавме пица, шо знам јас и тие глупости, знаете, обично роден ден ко роден ден, појавме нешто на флиперчина, така да, ојте, видите како беше. Значи, сега газиме на најако, фала на роден денот, фала сите, честитајте ми долу. Иначе, сериозно, кога ќе објавен влогов, јас имам утре роден ден, знаете? Ај се едно изненадување, жими се 17 имам јас. Ево Дениса, Дениса, покажи. Нека покажи клаша. Играме по пари, фудбалчина, тој што изгуби не дават пари. Ајде се спочукаме. Ови Дениса мислат ненормални сме. Играме по пари со Кикстер. Покажи. И Ставре. Браво, браво, и Ставре. Изгубен, играме. Нека сме цели ауто. Само гледајте. Е, на времето кој игра се. Има пиперот, ајде. Не, не, не. За малце потежок требаше да е. Многу јака ствар. Само глуп сум, не знам да возам. Опа, доктор, доктор, сега не. Ој, Ставре, Ставре ми викат, е, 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 е. Ставре викат, читер сум бил. А тој ле, кој е читер? Доктор, доктор снимање сум бил. О, о. Е, ова е вртко ќе возиш пијан. Пијан ќе возиш. Ова е на еден пет се чутка. Кај е? Значи, ова кадава инженерот. Значи, само шиба ова кадава. Па, видите, ќе видите стигнemo. Како бе? Јебем меда. Не пред финишот. Не. Бонус тајм. Учи се. Не, ова е, но не, кај си, но не. Доктор помина, така да. Ој ме со Губитниче, губитниче. Да, луѓе, тоа било тоа од тие флипери, едно друго се смеевме, што се смеевме. Лајкнете го ако сакате уште вака да седам овде и да зборувам со вас и успат да имате некои снимки, мада мислам би било доста поинтересно ако би го влогал цел ден. Лајкнете, 60 лајкови, снимаме друго видео, нешто вака изненадување на други другари, а ние се гледаме следното видео. И ра па па и ра.